Штипското училиште Коле Нехтенин ќе инвестира европски пари за поголема енергетска ефикасност. Проектот опфаќа повеќе градежни активности, чија крајна цел е заштеда на енергија и пари. Најнапред се даде аспект, најголем аспект, значи, на салата, каде што е предвидено да се постават три бојлери, заедно со топлоизменувачи, сончеви колектори, значи, во три простории. Понатаму, целосна комплетна замена на осветлувањето, значи, одиме од класично осветлување кон штедливо осветлување, односно со лед диоди. Понатаму, заштедата по училниците ќе биде на тој начин што ќе имаме промена на сите стакла и комплетно замена на сите врати во простории. Математиката вели дека проектот е целосно исплатлив, зашто по неговата реализација сметките ќе се намалат речиси за половина. Процентуално некаде можеби и до 40 до 50%. Збориме процентуално заштедување на електрична енергија, со замена на осветлувањето и со поставување на термоволтаици за затоплување на вода. Понатаму, исто ќе имаме голема заштеда на нафта, бидејќи станува збор за простории каде загревањето е исклучиво со нафта. Колку чини целата инвестиција? Вкупниот буџет на проектот изнесува 1 041 171 денар, при што од програмата за зачувување на природата во Македонија ќе се обезбедат 700.000 денари, а додека општина Штип треба да финансира 341 171 денар. Средствата треба да се добијат во вид на грант од програмата за зачувување на природата во Македонија, а повикот е наменет исклучиво за општините од Брегалничкиот слив.